Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Значи, Еми Уајнхаус и кога сум во депресија, Адел. Значи, no sense. Ти да си трчаш и плачеш, а? Еј, да. Трча и летаат солзите. Да, па и тоа се случувало. Види, секој ни се случува да сме тажни сега, да се разбереме. Точно, не сме од И илјадници причини може да ти бидат, да те направат тажен. Точно. Мене, на пример, тажен ме прави кога, да, ако земам да филозофирам сам со себе за животот, за шо е смисла ваму таму. Знаеш дека знам да се задлабочам во тоа. Жаре, врати се. Не, озбилно, озбилно. Луда работа е тоа. Ако Да, еве, на пример, што ме натажи, завчера бев да се тестирам за ковид, затоа што имам снимање следната недела. И, нели, знаеме, тоест Патем кажано, статистика покажува дека да не мислат луѓето дека Па не знам, не сум ти го покажала сѐ уште тестот сега. Джекпот. Ако, лутрија. Лутрија. И, нели, најчесто страдаат постари лица. Добро. И кога видов баба и деда за тестирање, не, значи, срцето ми се собра. Значи, знаат такви моменти да те растажат. Да. Детенце, проси, ау, тие работи. Или кога дознав дека бебињата ромиве на семафор, Добро. кога просат, дека ги рентаат и дека диазепами им даваат, за да не плачат и за да не јадат. Да, тоа знае да биде срце кршачки. Ама нели треба државата да го средува тоа, бе? Види, сега не може све да ја кривиме државата за све, треба и ние малце. Е, како ние да го решиме проблемот со диазепамите на бебињата кај ромите? Сега, е, па сега ти се фати за тоа. Општо, целокупното општество. Значи, сакаш да кажеш, секој не треба да седи на задникот, да ме извини, него треба да мрдне и да си направи нешто, а не да очекува некој друг. Да си тргнеме секогаш самите од себе.